Целосна реконструкција и изградба на нови тротоари на улицата Бајрам Шабани, најавува кандидатот за градоначалник на општина Куманово од движењето Знам за наша Македонија, Максим Димитриевски. Повеќе од четири децении за прв пат изведовме атмосферска канализација, да се собере водата од врнежите која што го поплавуваше централното градско подрачје. Им се извинувам на граѓаните што мораше да се копаат многу прекопи поради поставување на подземни инсталации. Продолжуваме со целосна реконструкција на улицата и за прв пат изградба и на тротоари на истата. Се надевам дека нема граѓаните да ги користат за паркирање, а при тоа ќе се обидеме да ја оградиме и со столпчиња, за да можеме да воспоставиме систем каде што граѓаните ќе можат да се движат по тротоарите. Бајрам Шабани, една од најстарите улици во градот, ќе добие комплетно нов лик и изглед кој што ќе биде во функција на непречено движење на пешаците, но и учесниците во сообраќајот. И овде сме на ново планирана улица 100, која што после 40 години ја поврзува улица Моша Пијаде со булеварот Октомвриска револуција. Пробиена траса, изградени нови потпорни зидови, предвидени нова велосипедска и пешачка патека и улица по сите стандарди. По завршување на атмосферската канализација на улица Моша Пијаде и овој крак од улица 100, дефинитивно ќе се реши деценискиот проблем на градот со акумулирање на големи количини на атмосферски води при обилни врнежи во градот и дополнително истата ќе биде завршена во целост, со што ќе се стави целосно во функција и сите овие ново изградени објекти кои што беа затечени од моја страна ќе бидат целосно ставени во функција и граѓаните ќе доживеат да видат денот кога ќе газат по асфалтирана површина.